Почитувани, изминуваат 6 месеци од кога СДСМ и Илија Јовановски се начело на локалната самоуправа во Прилеп. 6 месеци полни со лицемерие и неработење. 6 месеци во кои животот дојде и во Прилеп, но само за блиските до градоначалникот Јовановски и неговата фамилија и тие во врвот на СДС. Непотизам на секој чекор, непотизам на секоја страна. После 6 месеци, редно е градоначалникот Јовановски да ја одговори на прилепската јавност дали неговата внука Цвете Станојовска си ја вработи во општина Прилеп. Дали другата внука си ја вработи во градинката Наша иднина. Се замешали Јовановски и во бизнис секторот, па својот зет за сестра го постави за директор на Стопанска комора во Прилеп. Сите советници од владеачката коалиција се вработуваат во јавните предпријатија во градот и државните институции, кои нели според СДСМ, кога беше опозиција, беа пренатрупани. Дали сопругот на директорката на Основното училиште Кире Гавриловски беше најдобар кадар на огласот, па затоа него го вработивте во јавното предпријатие Водовод и Канализација? Дали меѓу многуте блиски роднини на функционери на СДС во општина Прилеп е експресно вработен и синот на директорот на Основното училиште Гоце Делчев? Дали меѓу нив во Економското училиште е вработен и синот на директорот на затворот во Прилеп? Почитувани сограѓани, ова се само дел од роднините и функционерите на СДС кои се вработени во овие неколку месеци. На тие истите на кои устите им беа полни во минатото со зборовите, честност и транспарентност. Наши сограѓани, дел од раководството на СДС, дали на ваков начин планирате да ги задржите младите во Прилеп? Дали, грижејќи се само за вас лично, планирате да му ја кроите и иднината на Прилеп? Дали ова беше вашата програма, господине Јовановски, за враќање на младите во Прилеп? Прилепчани не очекуваа и не заслужуваат ваков однос од новата власт. Прилеп и прилепчани се срамат од негрижата за градот на градоначалникот и луѓето блиски до него. Прилеп и прилепчани заслужуваат многу, многу подобро.